Тафталиџа е една од често опеваните во раскази Скопски маала, еден од последните потсетници на создавањето на средната македонска класа. Соседите со носталгија се сеќаваат на златните времиња на Скопско Тафталиџа, времињата на дружби, почит и солидарност. Ова е приказна за една гаража, а оваа гаража од Скопско Тафталиџа е соседскиот символ за брзиот пат на средната класа, за брзиот пат на скопската традиција на вредности, како солидарноста и културата. И символ за доминацијата на силеџиите над питомите граѓани, над силата над културата на диалог. Проблемот настана кога бившиот министер го купи плацот позади нашите, неговиот пристап до плацот поминува до нашата гаража. Ова е домот на семејството Петковски на улицата Букурешка во Тафталиџа. Тука живеат со децении и тие и поголемиот дел од нивните соседи. Мирно, сложно и со почит велат. Се до доаѓањето на новите соседи. Позади куќата на Петковски има уште една барака. До неа се доаѓа по споредното мало патче кое минува покрај нивната куќа. Претходните сопственици одовде влегувале со своите возила и никогаш никој немал никаков проблем. Се до 2015 година, кога куќата ја купува тогашниот министер за труд и социјална политика Спиро Ристовски од ВМРО-ДПМНЕ, заедно со двајца своји пријатели, од кој едниот собственик на ресторанот Скарабар, а другиот негов соработник во министерството во кој што бил надлежен за проекти со Светска банка. Тој и двајца од неговите пријатели во планот на куќата предвидуваат и подземна гаража за 6 возила, но ова пат не е доволен за паркирање на сите нивни коли. Тогаш општината Карпош носи нов детален урбанистички план, според кој на местото на ова патче е предвиден поголем пат, а за да се направи, општината ќе одзема дел од имотот на Петковски. Само личниот интерес на бившиот министер и на неговите пријатели кои што сакаат да градат. Од едноставна причина што законот е јасен. Експроприација може да се прави доколку станува збор за јавен интерес. Овде нема јавен интерес, овде правиме муабет за желбите и суетите на единка во однос на наштетување на друг субјект кој што има право во државата. Да, општината ќе прави експроприација на земјата, затоа што овој пат според нив, кој што треба да води до функционерска гаража, е запишан како пат од јавен интерес и државата може присилно да одзема приватна земја. За време на големата акција на претходната влада за легализација на дивоградби, најголемиот дел граѓани успеа да го направат тоа, но не и Петковски. Велат, сега им е јасно зошто. За да се одземе земја за патот, прво треба да се сруши нивната мала гаража, која се води како дивоградба. Со или без гаражата, Петковски вела дека не сакаа да им биде одземен дел од имотот само затоа што градоначалникот Јакимовски сака да направи приватна услуга на екс-министер. А што вели законот? Што може да биде предмет на експроприација? На негово барање да има поголем пристап за да може со своите големи возила да влегува. Општината, извршен е притисок врз општината и врз градоначалникот врз нас, да едноставно, буквално по кратка постапка, ни го одбијат решението за легализација на гаражата и едноставно ги имате документите, значи тамо ништо правно, не постои никаква правна пречка да не ни се одобри легализација на таа гаража, особено што е објект изграден 70-те години и данок плаќаме последниве 30 години. Спиро Ристовски сега пак не е повеќе собственик на оваа куќа. Кога започнуваат расправиите со соседите, а се чека општина Карпош да ја сруши гаражата и да ја одземе земјата, Ристовски му го препишува својот дел на еден од своите пријатели, кои со него го делат имотот. Планот е да се направат 3 стана и гаража, секому по еден. Или откако Ристовски во 2016 година го предава својот дел на другарот, тој сега ги поседува и првиот и третиот кат. Но Ристовски се уште оди на преговори со соседите. Од општина Карпош пак не се достапни за коментар. Не, значи можам да ви кажам Тафталиџа и мојата микросредина каде што живееме на Букурешка, имаме фантастичен однос со сите комши. Значи буквално живееме како една цела фамилија. Нормално дека имало, ситни спорови, меѓутоа тоа се решавани веднаш. Вакво некое насилие
Немаме, едноставно сите комшии се на наша страна и се бунтуваат на овој насилнички однос што го прави општината спрема нас. Интересна е историјата за палацот кој сега го поседуваат други луѓе. Предходните сопственици на оваа куќа биле семејството Рамковски, односно синот на Велија Хеди Рамковски. По стечајот на А1 во 2014-та, Агенцијата за управување со одземен имот ја продава оваа куќа на фирмата Бил Доел, а по само неколку месеци тие истата им ја продаваат на Ристовски и другарите. За оваа недела е закажано рушење на гаражата, а потоа може да се одземе и нивната земја. Но Петковски не се предаваат, а подршка им даваат и соседите. Велат, не мора секогаш силеџиите да победат над питомите и честни граѓани.